Апсолутно не, јас само тоа ќе го потврдам. Денеска детално соопштение, односно изјава ќе даде координаторот на пратеничката група. Ние сме транспарентни. Само ќе го кажам она што е заклучокот. Процедурите и правилата мора да важат за секој пратеник подеднакво, без разлика дали е тоа поранешен претседател на собрание или не. Затоа што сакаме на граѓаните да им испратиме порака дека се сите еднакви пред законот. Работата е на правосудните органи, но парламентот, како и досега, во пракса, треба да ја примени сегашната пракса. Изразуваме големо незадоволство и револт. Деталите преку своја изјава ќе ги даде координаторот на пратеничката група. Каква ви е оценката за односите за коалициониот партнер? Овие слични слабости на функционирање кои што произлегуваат, веројатно се наши секојдневие, ќе ги решаваме, но не треба во никој случај да ги загрозат глобалните процеси кои што се важни за сите граѓани, за државата, а со самото тоа се важни и за нас политичките партии. Всушност, јас очекувам овој процес да продолжи во континуитет, за станувањето за заедничка личност, за кандидат за претседател, односно за човек кој што ќе биде идниот претседател на Република Северна.